За сите љубители на рицко-планински предели на преубавата природа, утре ќе се одржи традиционалната џип турнеја Мариово, која има единствена цел – запознавање со убавините на Мариово, културно-историските споменици и развој на алтернативните спортови и руралниот туризам. Џип турнеја Мариово е туристичко возење по шумски патеки, земјен пат, на кои се наоѓаат природни препреки, и тоа кал, големи успони, зелена трева, камења, вода и друго, а на која учествуваат љубители на џипови од повеќе градови во Македонија, како и од соседните земји. Има голема заинтересираност и наши тука, ама има и од странство, од Србија, Бугарија, од Хрватска, кои идат да ги видат овие предели. И тоа ни е традиционално и ќе го спроведуваме понатаму. Сите овие активности ги преземаме со цел да се запознаат, да ги видат убавините на овој дел од Република Македонија. Од тука се тргнува, се посетуваат многу повеќе села. Годинава, не знам точно, ама отприлика Чаништа едно село има, Скочивир, па Маково, Рапеш, Будимирци, Градешница, тие села ќе бидат посетени од џип турнејата. За прв пат џип турнејата Мариово е одржана на 19 и 20 јуни 2010 година. Акцентот е ставен на дружење и соработка помеѓу мотоклубовите, туристичко возење низ рурални средини и развој на алтернативниот туризам. Позитивното искуство на сите учесници беше мотив плус за претворањето на џип турнејата во настан, кој се одржува најмалку еднаш годишно, со број на членови кој постојано се зголемува, велат од општина Новаци.